Со примање на оброкот за вечера, затворениците од Штипскиот затвор синоќа го прекинале штрајкот. Сите затвореници ја примиле затворската храна како знак дека ќе го почитуваат рокот до среда, што членови на нивните семејства му го дадоа на спикерот Велјановски, за да дозволи покренување иницијатива за собирање потписи за нов закон за амнестија. На одлуката на затворениците претходеа протести пред Собранието на Република Македонија, организирани од нивни роднини. Штрајкот со глад во затворите почна во четвртокот, кога речиси сите затвореници ја одбија затворската храна. Причината е барањето за донесување нов закон за амнестија, кој предвидува амнестија за оние кои одлежале 40 на 100 од затворската казна. До кога ќе трае прекинот на штрајкот ќе зависи од договорот што евентуално ќе го постигнат нивните роднини со Велјановски. Инаку, иако штрајкот беше третиран како штрајк со глад, од Управата за извршување на санкции информираа дека затворениците само ја одбивале затворската храна, но јаделе од онаа што им ја носеле роднините.